Инспирацијата за оваа професија ми биле следење на многу модни реви, исто така познати фризери кои што ме мотивирале да ја засакам уште повеќе оваа професија. Јас сум Стефан Спасовски, фризер и работам во Luxury Hair Designers. Со оваа професија веќе се бавам 5 години, од кои што имам работено на повеќе модни реви, фотосесии. Оваа професија е професија каде што цел живот учиме и затоа што излегуваат сѐ нови трендови. Оваа професија сум ја посакувал од секогаш, но при тоа за време на моето образование моите родители не ми дозволиле да го учам ова, но затоа после моето школување имам завршено приватни курсеви каде што се имам образовано во оваа професија. Тогаш можеби ја немав целата поддршка од нив, но затоа денеска ја имам најголемата поддршка од нив и си ја работам професијата која што секогаш сум ја сакал, ме исполнува и едноставно ми дава мотивација за повеќе да бидам успешен понатака во годините. Инспирацијата за оваа професија ми биле следење на многу модни реви, исто така познати фризери кои што ме мотивирале да ја засакам уште повеќе оваа професија. Оваа професија не е толку лесна, при тоа бара многу посветеност, внимание, внимавање во техниките на изработка на дел од фризурите, исто така дел од техниките за колористика. Омилен дел во оваа професија ми е токму колористиката, каде што таа едноставно ме смирува и ми дава елан за повеќе работа, за поголема успешност. Едноставно, колористиката е креативност, каде што можеш да си ги искажеш своите креативни страни. Од друга страна, правиш промена која што некого ќе усреќи. Може да се каже дека поголем дел од девојките водат редовна грижа за косите, како на фризер, така и во домашни услови. Од друга страна, косата е, гледајќи на тоа како уште еден начин на зголемување на самодовербата на девојките, косата, од друга страна, е круна на девојките. Таа е таква каква што е, но е склона на промени, затоа може да се каже дека ние сме тука за да овозможиме некаква промена, односно соодветна нега, за да изгледа таа уште поубава. Кон косата однесувајте се со љубов, нега и грижа, затоа што таа е вашиот одраз. Самодовербата е вашиот најдобар додаток, а сѐ започнува со здрава и негувана коса. Кај нас девојките не сите се склони на промена на бојата и фризурата според трендовите кои се водат. Низ годините, да, трендовите се стремат кон техника балајаж и додавање на екстензија, односно надградба на коса, за подолга да изгледа косата, исто така некои тоа го прават за волумен. Од друга страна, па не сакаат да си ги оштетуваат нивните коси, односно да се фарбаат или прават некоја од техниките балајаж, омбре, сомбре, туку додаваат посветли прамени за да добијат некој си ефект на исфарбана коса, односно исшатирана коса. Верувајте во себе, И работете го она кое што ви исполнува и не се откажувајте од вашите соништа.